Во конкуренција на 250 натпреварувачи од четири балкански држави, каратистите од Карате клуб Шампион Крива Паланка завршија на високото вице-шампионско место во севкупниот пласман на меѓународниот турнир во Прокупле, Република Србија. Настапивме со 17 наши натпреварувачи во сите категории, значи кати, борби, екипно и поединечно. Значи на турнирот зема учество од четири земји, значи од Црна Гора, Србија, Македонија и Босна и Херцеговина. Значи, ние во генералниот пласман, значи со вкупен број на медали го земавме високото второ место, значи освоивме вице-шампионскиот пехар. Значи имаме шест медали во златна конкуренција, значи во борби, имаме во кати. Дел од најуспешните претставници на Шампион, споделувајќи ги искуствата со нас, порачаа дека овој спорт е нивна пасија која вреди да се негува. Јас супер си поминав, се вратив со второ место и не беше многу тешко. Така, тоа второ место е сребрена медаља. Беше ли силна? Да. Така, колку борби помина? Три. Ајде, ова не е твој прв златен медаљ, кажи ми, како е да се победуваат речиси сите? Не е толку лесно. Се лутат ли оние што ги победуваш или се дружите на крајот? Некои се лутат. Така, на крајот се дружите сите, претпоставувам? Да. Освоив прво место во кати. А, тоа е во каква конкуренција? Беше ли силна конкуренцијата, имаше ли многу натпреварувачи? Па имаше 20 и нешто. Подготвувате ли напорно за да освоите такви високи места? Да, вежбаме нонстоп. Тренинзите продолжуваат со несмален интензитет, велат тренерите, кои ги најавија настапите предвидени до крајот на октомври. Настапуваме традиционално на меѓународниот турнир во Разлог во Република Бугарија. Исто така ќе земеме со поголема бројка учество таму и во нашата држава имаме силниот меѓународен турнир меморијален Никола Грдановски Ники, кој е организација на карате клубот Металург. Можеме да забележам дека и голем број девојчиња изминатите години се приклучуваат кон овој спорт, кој што некогаш важеше за исклучително машки спорт. Така, значи, како што можевте да забележите во салата, значи, од секоја година, значи, со почетокот на школската година, вршиме упис на нови членови, значи, од 5 годишна возраст, машки и девојчиња, значи, од секоја година имаме повеќе заинтересирани дечиња, еве ги покануваме и другите родители кои сакаат нека дојдат и да ги доведат дечињата, да се запознаат со карате спортот. Изреката добро позната секому, во здраво тело, здрав дух, е мото на секој спортист, а се надевам дека овие шампиони во бели кимони ќе поттикнат некого да стане каратист.